Во регионалниот вакцинален пункт кој се наоѓа во спортската сала на Медицинското училиште во Тетово, од почетокот на вакцинацијата 10.000 граѓани примиле вакцина. При денешниот увид, тетовската градоначалничка Теута Арифи оцени дека процесот на имунизација тече без проблеми. Денеска сме тука за да заедно се информираме во однос на текот на масовната вакцинација која се одвива овде во пунктот во Тетово. Од информациите кои ги добивме, заклучно со денешниот ден, ќе имаме 10.000 вакцинирани, што фактички беше и целта да имаме што повеќе граѓани кои ќе успеат да се вакцинираат. Значи, според бројот, како иде бројот на пријавените, толку и се праќаат, значи, вакцини во пунктовите. Бев информирана дека во логиката или со линијата на пријавените, то секогаш, значи, ќе има на лагери додатни вакцини за да се стигне до вакцинација и после тоа нормално до ревакцинација на сите овие граѓани кои се вакцинирани. Искуството тука покажува дека вакцините се сигурни, граѓаните немале проблеми, напротив, добиваат една многу поголема сигурност и гаранција. Се надевам дека што побрзо завршуваме со возрасните, поголемите возрасни групи, побрзо ќе стигнеме и до помладите, кои се активни и е важно, на пример, исто така да се вакцинираат. Значи, овој нема друг начин како да постигнеме колективен имунитет, освен овој начин. Процесот на имунизација во моментов се врши со вакцина од кинеската компанија Синофарм, а термините се закажуваат според возрасната категорија. Значи, старозната граница се одредува од мој термин според бројот на пријавени, така што заклучно мислам дека беше 13-ти, беа повикани сите што беа пријавени до 30 април. Тогаш дури беа повикани и граѓани од 18 години нагоре. Сега повторно се враќаме за новите пријавени од во месец мај што се пријавени, пак оди таа скалесто според годините, така што денеска е по возрастна група, вчера беше од 40 до 72 години, утре пак имаме возрастна група, значи тековно си оди според пријавувањата во вакцинација МК. Инаку, напоредно со зголемениот интерес за вакцинација се намалуваат и бројките на ново заразени со ковид-19. Во Тетово и околните општини има 118 активни случаи заклучно вчерашниот ден. Од почетокот на пандемијата во овој регион се регистрирани вкупно 7189 ковид дијагностицирани пациенти, од кои 6739 се оздравени, а 305 починати лица.